Започва Бизнес Дели по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега. Стартираме с първата тема. При нас е колегата Николай Кръстев, колега от телевизия Европа. Здравей, Ники. Здравей, приятно ми е да бъде това. Радвам се, че в качеството ти на колега от телевизия Европа си при нас. В случая имаме интересен повод. Ти успя да направиш серия от интервюта на ваканция Spa Expo 2020. Едно събитие, което се поведе в изминалата седмица. Събитие, което ангажира вниманието не само на български експерти, но и такива с международен характер. И ти като човек, който с експертиза в сферата на Балканите, разбира се, насочи своя поглед съвсем качествено и съвсем умишлено, може би и в тази насока. А тази насока е особено важна и интересна и по политически причини, разбира се. Това е безспорен факт. Един от хората, който ти успя да интервюираш и сега и след броени минути нашите зрители ще успеят да видят интервю с него, е Любчо Яневски, който е директор на Агенцията за насърчаване на туризма в Северна Македония. Всъщност, твоите впечатления от тези, от една страна до досека с господин Яневски, но разбира се изобщо с интервюта, които ти успя да направиш, част от тях, разбира се, нашите зрители успяха да видят и в сутрешния блок преди броени дни на нашата телевизия, съботно-неделното издание. Точно така, тези интервюта имаха за цел, освен да покажат, че туризма може да бъде мост между отделните балкански държави, но и в крайна сметка да покажат, че туризма е много важен сегмент от балканските икономики и че всяко едно евро или долар, независимо от това как идва, е много важно за икономическото развитие на тези страни. В случая, когато говорим за Северна Македония, българският пазар е много перспективен и това го каза и господин Яневски, който ще имат възможност нашите зрители да го видят след малко, за да разберат в крайна сметка, че над 100 000 нощувки са били осъществени през миналата година в нашата югозападна съседка, което е много сериозен сигнал. Да, от български граждани, като интересни дестинации се разбира се Скопие и Охрид, но и не само те. Битоля също влиза трайно в така картата на българския турист, посещавайки нашата югозападна съседка. Същевременно с това и поклонническия туризъм, посещението по различни интересни храмове, манастири, които са на територията на Република Северна Македония. Всичко това дава основание, надежди, че в крайна сметка културното сближаване между България и Северна Македония се осъществява, независимо от лъкатушенията в политически план между София и Скопие, но в междучовешки план туризма помага твърде много за насърчаването на този тип отношения, което е, може би, наистина най-доброто в тази ситуация. Не говорим само за бизнес, разбира се. Не говорим само за бизнес, разбира се, бизнес е много съществена част разбира в се, тази част. Това е инициативата, идва по тази абсолютно, линия. Абсолютно, да, и тя дава възможност да се сближават още повече страните, още повече, че господин Яневски казва, че България е една от най-перспективните държави за Македония, първо близка, не само географски, но и чисто духовно до България. Български туристи разпознават много по-лесно Северна Македония и затова не е необходимо много да се обяснява, да се правят активни кампании. Просто като се каже Северна Македония, България като че ли казва той, няма особени проблеми за това нещо, което разбираемо, разбира се, по много причини. Затова е съвсем логично, че българите сме в челната тройка по посещение в Северна Македония. Казах 100 000 с посещенията, но той включва в тази цифра чистите туристи. Но в Северна Македония обаче не ходят само туристи в чистия смисъл на думата. Служебни пътувания има, хора, които преминават транзитно. Така че семейни пътувания. Абсолютно също. Семейни пътувания, да. Пътувания в посока към Албания, друг интересен елемент в балканския туризъм, за който вероятно може да имаме възможност в някое друго предаване да говорим. Така че тази цифра надскача тия 100 000 бройки, които ние с теб в момента научаваме, господин Яневски. Интересно е всъщност, че в рамките на интервюто се коментира и за линия, която авиолиния между Охрид и София. Охрид и София, да, за да може да скъси разстоянието между тези два туристически центъра, в случая българската столица и
Охрид. Поправи ме, ако греша, но ние нямаме директна линия от София към който и да е град в Македония. Не, нямаме. За Скопие, нямаме, мисля, че нямаме. Нямаме. Нямаме такава линия, за съжаление, а може и трябва да имаме. Сега от 1 май тръгва една друга директна авиолиния в региона, София-Загреб, която е много обещаваща. След, може би, едно 17 години дълги разговори, на които съм бил в немалка степен свидетел и в Загреб, и в София, при посещение на хърватски лидери и на български, съответно в Хърватия, се стигна вече до трайното решение да имам постоянна авиолиния, която да бъде между София и Загреб. Изглежда това е варианта и днес да се говори за създаването на такава авиолиния, която ще бъде някъде през есента, ще стартира между София и Охрид, но ще има, разбира се, и такава, която да бъде и до столицата в Северна Македония. Добре, град Охрид. Така че има още какво да се види, да. Да. Сега ще имат възможност нашите зрители да видят твоите интервю с Любчо Яневски, следва в ефира на телевизия Европа. Колко български граждани посещават Република Северна Македония през последната година? Според държавната статистика на Завозът за статистика, около 65 000 български граѓани со туристи ја посетили нашата земја, но кога е во прашање слободните патувања, бизнис релациите, тој број е поголем и според нас емитивниот бугарски пазар е многу значен за Република Северна Македонија, бидејќи бугарските туристи се во првите топ туристи според посетата. Во 2019 година се забележа нешто повеќе од 3,2 милиони ноќевања и нешто повеќе од 1,2 милиони туристи кои што е посетиле мојата земја. Да ми кажете, как Република Северна Македонија гледа на развивањето на туристичкиот потенцијал? Тоа е многу значено, токму за нашата економија, се надаваме и на многу економии кога е Балканот во прашање. Туризмот како област се повеќе и повеќе влие врз 20 економски гранки. Тоа значи во голем број на земји е многу значаен придонес во бруто домашниот производ на самата земја. Според Светската туристичка организација, на светско ниво е гледано дека 10% од бруто домашниот производ токму доваѓа од ставката на туризмот. Кога е во прашање мојата земја, тој процент е околу 3%. Мислам дека и во другите останати земји од прилика тука 5 до 6 до 7 можеби, и тоа е одржливиот начин како треба да го развиваме туризмот. Се уште балканскиот простор за Европа и за далечниот исток е неоткриена туристичка дестинација. Затоа ние се повеќе и повеќе треба да ги насочиме, би кажал, промотивните аспекти на нашето промовирање и создавањето на туристичките производи во одржливост на дестинацијата. Тоа значи дека се повеќе треба да понудиме природа, неоткриени дестинации, национални паркови, храна, вино, традиција, историја, се она што може би сакаат да го видат туристите кои што ќе дојдат токму во Македонија. Могат ли България и Северна Македонија да правят общ туристически продукт и да се појават заедно на международните туристически пазари? Таа формула е многу значена, може и да успее, но ако има разбирање од двете страни и соработка, ние секојдневно ја градиме соработката помеѓу двете земји, и токму оваа година Македонија, Црна Гора и Србија заеднички се представија како Балкан на престижниот сајм ATB Сингапур во Азија, со кој што привлекуваме заеднички азиски туристи или туристи од третиот пазар. Би напоменал дека за азискиот пазар Балканот воопшто е една туристичка дестинација. А според мене сите балкански тури треба да бидат помеѓу можеби 7, 14 и 21 ден и во тие балкански тури треба да бидат офатени неколку земји. Се надевам дека во наредните неколку дена ќе создадеме 5 до 6 земји кои заеднички ќе се промовираме не само на азискиот пазар, но дури и на одредени европски пазари, бидејќи според мене глобализацијата треба да го направи своето, а исто така кога се кружните патувања во прашање и јачината на самата дестинацијата во туризмот не познава граници. Тоа значи дека државните граници во туризмот понекогаш се бришат, туку се границите само на дестинацијата. А таа дестинација е толку голема, се зголемува или намалува во зависност од интересот на атракциите кои што ги имаат, интересот на туристите кои што треба да патуваат во нези. Кои места в Република Северна Македония са най-посетените от страна на българските туристи? Из годините беше посетено Скопје и Охрид,
но се повеќе и повеќе Охридското крајбрежје, зборуваме за Струга, зборуваме за Охрид, зборуваме за Битола, секако Скопје како главен град на Република Северна Македонија, но се повеќе и повеќе бугарски туристи се интересираат за источниот дел на Македонија. Говориме источниот дел во неколку аспекти, кога се манастирите, кога се храната, кога се исто местата полни со историја, древните градови, архитектурата и се повеќе винските тури. Тоа значи дека Македонија има што да понуди, има свои туристички адути кога е туризмот во прашање и многу брзо се надевам дека ќе ја поминеме бројката од 4 милиони ноќевања, а бугарските туристи ќе ја поминат бројката од 100 000 регистрирани во токму во мојата земја. Да ми кажете също така религиозниот туризам, дали е интересен за българските туристи во Северна Македонија? Религиозниот туризам нема сезона. Тој може да се работи во текот на целата година. И многу ме радува и ме охрабрува фактот што веќе голем број на бугарски туроператори нудат посети во манастирите во Република Македонија, секако и воопшто во Македонија, како регион, кој што е многу поголем отколку границите на мојата земја. Би кажал дека се повеќе и повеќе се неколку пикови во тоа се манифестациите. Тука е религиозниот туризам, односно посета по манастирите. И исто така, градчињата или градовите кои што се близко до границата. На тој начин имаме многу брзи патувања, многу кратки патувања, а јас се надевам дека во годините кои што доаѓаат ќе изнајдеме сили исто така да поставиме една авионска линија помеѓу Софија и Охрид и се повеќе и повеќе тој пат од неколку часа повеќе да го намалиме на час и час по половина, а веќе одреден број на туроператори од Бугарија најавија за месец септември и за месец октомври дека ќе бидат првите чартери Софија за Охрид. Гастрономичкиот туризам дали е така привлекателен за българските туристи? Секако дека е. И Бугарија и Македонија имаат прекрасна кујна. Кујна која што како крстосници на народите и во историјата создавале свои специфики, свои специјални вкусови, свои можеме да кажеме мистики кои што се тоа ни е вточено во гастрономијата. Се повеќе и повеќе странските туристи, можеби не балканските туристи кои што ја знаат кујната, тука европските туристи и туристите кои што доаѓаат од далечните дестинации се повеќе и повеќе се интересираат за кујната. И според мене мислам таа треба да биде еден голем адут кога е во промоцијата не само на Македонија, во прашање тука и во Бугарија, тука и целиот регион, бидејќи имаме што да понудиме. Некако се вели дека најбрз начин за да осознаеш некого е да каснеш со тоа што го работи, бидејќи тоа што се приготвува со љубов и на тој начин ќе спознаете преку вкусовите и културата и срдечноста на луѓето, но и историјата која стои пред кај ни секое јадење. Интересно ли е за Република Северна Македонија българското искуство во сферата на туризма? Секако. Ние секојдневно црпиме практики, успешни пракси од регионот, секако и од Европа. Кога е во прашање бугарскиот модел на туризам, многу применуваме од руралниот туризам и од екотуризмот, кој што со брзи стапки се развива во Република Бугарија и тоа е одржливиот начин на туризам, туризам кој што ќе треба да се темели целиот можеби балкански дел на одржливите форми на туризам. Авантуристичките форми, бидејќи за тоа имаме комплетно потенцијали, кога говорам тоа, говорам и за руралниот туризам и сите негови одредени делови, а според мене нешто што ќе не карактеризира и како Бугарија, и како Македонија, и како Балкан, тоа е екотуризмот. Имаме одлични услови, бидејќи еве според одредени статистики, околу 15% од мојата земја е еко недопрена природа, 3 национални паркови, 53 езера, нешто повеќе од 70% од целата територија се благи планини, што возможуваат активно спортување, активни тури и многу адреналин и споделување на искуства. Токму тоа ги интересира генерациите кои што доаѓаат, тоа е Зен генерацијата и Алфа генерацијата или слободните патувачи, кои што според Светската туристичка организација во светот се 52%. Очекувам тој бран позитивен секако да ги зафати токму и нашите две соседни земји се повеќе и повеќе низ годините кои што доаѓаат да развиваме и да градиме одржливи форми на туризам. Благодарам. Благодарам и на вас.